Во време на големи климатски промени, кога водата станува еден од најбараните ресурси, спелеонуркачите од Македонија веќе неколку години поред се обидуваат да ги мапираат големите подводни басени со вода, за да се знае со кои количини располага нашата држава. Пред неколку денови тие по втор пат влегоа во изворот на реката Црна кај селото Железнец. Македонските нуркачи, поддржани од своите колеги од Србија, влегоа во изворот на 50 на метри длабочина и на околу 200 метри во должина. Ние, благодарение на Министерството за животна средина, добивме проект за истражување на реката Црна, на изворот на реката Црна во село Железнец, Кичевско. Влезот на пештерата во реката Црна е екстремно тежок и бара многу и захтева многу опрема, многу физичка спремност, заради тоа што е многу тесен и е скоро невозможен и непристапен со опрема да дојде човек. Нас не беше исклучително тешко да влеземе, требаше прво да ја внесеме опремата, па ние да се протнеме до одреден дел, да ја ставиме опремата на нас, да се монтираме, за да влеземе да нуркаме. Тоа во тие услови е екстремно тешко, меѓутоа ние правиме све што треба за истражување, за да помогнеме за животната средина, нели да се најде водата се испита. Изворот Црна река е од големо значење за државата и за сите нас, затоа што станува збор за еден огромен голем карстен систем, подводен систем, кој што е исполнет со вода и каде што има надеж со цел да биде еден голем систем, затоа што се уште не знаеме до каде е крајот. Со ова истражување ние само го потврдивме нашето мислење од претходната експедиција, дека станува збор за големи карстни предели кои што се исполнети со вода и кои што треба да ги документираме, да ги истражиме, да ги мапираме, да земаме примероци со цел да го збогатиме тој систем на информации кои што ги имаме во државните информации за вода која што е од големо значење за сите нас. На околу 50 метри длабочина во пештерата пронајдени се некои коски од животни, планктони и ларви. Се планира во иднина да се земат примероци од водата и истата да се испита. Исто така, спелеонуркачите се надеваат на поголема поддршка од државата. Наредната цел на проектот е да се мапира, да се картографира пештерата, да има визија каква е, значи не да имаме само факт колку е долга моментално и длабока. Значи, како што кажав, пештерата е долга 350 метри, длабока е 70 метри моментално. Перманентна маркација ставивме до 200 метри од влезот, до 50 метри длабина, меѓутоа има уште понатаму оди. Се надеваме дека ќе бидеме во можност да испитаме понатаму и до крај, да видиме до кај оди и можеби ќе излезе една исто од големите и длабоките пештери во Македонија, како што е Врело на Матка. Досега нашите спелеонуркачи ги имаат истражено подводните пештери на изворите на Бабуна, во срцето на Солунска глава, пештерата Врело на Матка и некои пештери во Тиквешијата. Има уште многу извори кај нас кои што се знае, но не се истражени. Нема никој влезено, затоа што сами знаеме што значи спелеонуркањето и колку се потребно за да се изврши на таква експедиција. И искрено се надеваме со голема поддршка од државните институции и организации кои што ќе можат заедно сите да ги документираме и да направиме на уште поголема збирка на извори за потенцијална вода за пиење, за водоснабдување и за различни активности кои што се потребни на сите нас. Во иднина водата ќе биде еден од најважните ресурси за преживување и затоа е важно како држава да се знае со какви количини ние располагаме.